Со музички изгледи, танц, забавни и авантуристички активности за целото семејство, националните кујни на многу различни земји, забавни и возбудливи игри во детско катче, со магионичар и улични изведувачи. Се одржа семејниот фестивал во организација на Сдруженијето на родители и наставници, со кој беше прославен јубилеот 25 години од основањето на Международни училишта Ново. Сите ние сонуваме, но некои од нас сонуваат многу поинтензивно и тогаш сонот се остварува. Вели Новаковска, која е воедно и основач на Меѓународни училишта Нова. Она што ние го сонувавме е исправниот пат по кој треба да оди Нова, не само сега, на 25 години, туку и во наредните 25 години и понатаму. Она што е највредно во човештвото, со кое што се соочуваме сега со сите тие предизвици, е да веруваме сите во исправните универзални вредности и да ги практикуваме на начин кој што е најдобар во одредени ситуации. Програма која ги обединува на едно место квалитетите на учениците во пеење, глумење и танц, саемна книга, детско катче со многобрени активности за одбележување 25 години јубилеј. 25 години во перспективата на нашата земја не се малку. Се гордееме со тоа што ние бевме основоположниците на приватната едукација во државата, а при тоа, значи, во овие 25 години вистински можевме да девалуираме во едно вистинско меѓународно училиште, кое што од 3 годишна возраст, 18 години, ги избира сите нации кои што живеат или функционираат или работат во земјата. Со овој настан, кој има добротворна цел, сакаме да им покажеме на нашите деца дека тоа што го учат во училишта, впрочем е нешто што сите ние како општество и возрастните го практикуваме, додава Бујска. Сите средства од се што денес овде се продава и има билети за игри, има храна, сите се собираат и ќе бидат донирани на организацијата да шириме љубов од Кумановско, која ќе го поддржи обновувањето на интернатот, опремувањето на интернатот во селото Драгоманце, тоа е во општина Старо Нагоричане, Кумановско, и тука исто ќе биде вклучена група на деца кои учат во ово училиште, за да може на своите врсници да им помогнат исто да работат во подобри услови. Семејниот фестивал на меѓународните училишта Нова во организација на Сдруженијето на родители и наставници беше ретка можност во ова брзо темпо на живеење, различни генерации на едно место да ги разоткриваат сите убавини на мултикултурализмот.